специјалното јавно обвинителство и неговата работа е селективна, односно целта е да се креваат димни завеси секогаш кога незината матична партија и Зоран Заев се пазарат со националните државните интереси. Ова денеска го кажа на пресконференција од ВМРО-ДПМНЕ, односно Дарко Костовски од ВМРО-ДПМНЕ вели дека целта на специјалното јавно обвинителство е политички прогон на членовите и раководството на политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, а на еклатантен пример за тоа е случајот ТНТ во кој се обвинуваат дека незаконски била срушена градбата на инвеститорот и бизнисмен на Фијат Цановски. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека и покрај тоа што градбата на Фијат Цановски била диво градба, рушењето било направено согласно законските прописи. По продолжение да погледнеме и делот пресконференцијата на ВМРО-ДПМНЕ. СОЈО е партиска испостава на СДС. Неговата работа е селективна и има за цел да крева димни завеси секогаш кога незината матична партија и Зоран Заев прават пазари со националните и државни интереси. Во таа насока се и селективните и тенденциозни обвиненија кои ги крираат за функционери од ВМРО-ДПМНЕ. Целта е елиминација или ослабнување на ВМРО-ДПМНЕ со цел слабење на државата. Гревот поради кој се води оваа хајка против ВМРО-ДПМНЕ е тоа што не одстапуваме од одбрана на државните и национални интереси. Работата на СЈО нема никаква врска со правото. Обвиненијата се покренати апсолутно без било какви докази и аргументи. Направени се низа правни преседани кои ќе се изучуваат во историјата на правото како не треба да се постапува. Од ВМРО-ДПМНЕ велат и дека согласно член 22 од Законот за јавно обвинителство за следење на незаконските материјали, исто така велат дека СЈО не смее да покренува нови истражни и предистражни постапки, да покренува нови обвиненија по истекот на 18 месеци, што е законскиот рок за поднесување на обвиненија. Законскиот рок истече на 30 јуни, пошто од ВМРО-ДПМНЕ велат дека секој нареден на прогон против граѓаните или членството на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде основа за одговорност на вработените во специјалното јавно обвинителство.